Никола Димитров, поранешен министр за надворешни работи, поранешен вице-премиер за евроинтеграција во студио 10. Добре дојдовте. Добре ве најдов и добро утро до гледачите. Во принцип гледам каде сте по она што објавувате и кога ќе сте во Скопје, па за да ве исконтактираме, бидејќи прво бевте во Америка, Ескобар, тогаш дојдовте потоа во студиото, па сега имавте пак една, како да ја наречам, дипломатска офанзива. Патувавте, ќе информирате добро утро од Брисел. Ладно, дува ветер, дождливо. Да. Добро утро и добар ден во Македонија. Го донесов па, Бриселското да. Малку кај нас. Димитров, одија во една офанзива кога се во прашање уставните измени, тоа веројатно ќе биде темата со која што ќе се занимаваме ние, периодот кој што престои, затоа што постојано фаќаме и трчаме по некои рокови, овој пат тоа е ноември. Постапките мора да почнат уште од сега. Последново е хрватски модел. Не знам дали посетата на Пленковиќ е темпирана и поврзана со вакво нешто. Предпоставувам не, затоа што вакви посети се планираат поприлично подолго време и мора да биде ускладено буквално се. Како вас изгледа цела оваа констелација? Во смисла на тоа што ја почнуваат работни групи, веќе се појавуваат имиња кои што во МРО деки оди денема да оди па представуваат, понудуваат хрватски модел. Да, ние сме сега во еден период кога притисокот е врз македонската страна. И јас кога се договоривме за емисијава утрово, малку разгледав што сум пишувал пред да се прифати целиот пакет минатата година. Негде јуни месец, почетокот на јули. И јас заедно со Флориан Бибер во еден портал во Брисел, EU Observer, меѓу другото, ова го предвидуваме, токму ова, на 12. јули е објавена колумната, каде велиме, ќе ми простат гледачите за да не импровизирам. Ние ќе заглавиме и ќе биде многу едноставно и вината и притисокот да се фокусира врз македонската страна. Искушението за да се турка еден ваков лош договор е големо, за да се одглави процесот, меѓутоа предлогов ваков како што е, најверојатно ќе го направи спротивното. Повеќе стагнација, повеќе фрустрација, па дури и политичка дестабилизација. Ние сме сега баш во овој период. Да, се ова што го набројавте и веројатно тоа ќе ескалира во периодот кој што престои. Во однос на стагнација и на разочарување и на фрустрација, ако сакате. Проблемот со... Еве, едно по едно да почнеме. Што ни е нас проблемот? Проблемот со односите со Бугарија е тоа што Бугарија не може да каже кој сме, македонски народ. Дури и обратно, го негираше македонскиот јазик, напишано, насред Брисел. Тоа е најголемиот проблем и тој проблем мора да се реши. И второ, знаеме дека и неодговорно би било да не сме искрени тука со граѓанството, по уставните амандмани, следното големо прашање на кое што пак ќе заглавиме, пак ќе има притисок и така натаму, они направија се тоа и да го внесат во пакетот, се историските прашања. Ние со ова дебата точно што ќе пишува во амандманите, еве најактуелно од последниве денови, е хрватскиот модел, воопшто не ги решаваме овие два проблеми. Нити го решаваме основното прашање, да не прифатат кои сме, нашето право на самоопределување, самоизјаснување, за вистина да имаме еден однос европски, добрососедски, пријателски и така натаму. Нити се обидуваме да ги намалиме ризиците или некако да си помогнеме на следната пречка која што се гледа веќе. Та сигурно ќе биде тука, бидејќи Бугарија многу направи тоа да го внесе со вториот протокол, историските прашањата во историската комисија да ги врзе со европскиот процес, а преговарачката рамка реферира на овој протокол на еден или на друг начин. Во првиот предлог експлицитно, во предлогот после што навидум се подобри, меѓутоа суштината остана иста, пак упатува на тој втор протокол. Случајно е, коинциденција е, бидејќи имате право. Многу
долго време се планираат вакви посети, а ова за неколку дена ова се актуализираше прашањето со хрватската преамбула. Хрватската преамбула во основа вели хрватската држава се воспоставува како национална држава на хрватскиот народ и на припадниците на сите национални малцинства кои што живеат во Хрватска, меѓу кои се и македонците, меѓу другото, и ги реди сите. Почнува, ако не се лажам, со токму со србите. Е сега, ниедно од овие малцинства, матичната држава на ниедно од овие малцинства не ги негира да хрватите како народ. Значи, ние имаме тука проблем. Второ, деликатно е и задира и во нашите меѓуетнички односи дома. И видовме какви реакции имаше од неколку партии на сограѓаните етнички албанци. И јас имам разбирање за тоа, меѓутоа мислам дека и од нашите сограѓани, и од партиите, кои што пред се сочинати од нашите сограѓани етнички албанци, би било многу важно да има поголема солидарност и поголемо разбирање и за овој проблем што го имаат македонците со Бугарија. Ние ги видовме анкетите, 80% од етничките македонци се против овој предлог, против уставните амандмани и една третина во солидарност со македонците од етничките албанци. И ако ние имаме разбирање, кога се бара жртва во името на поголема цел, гледаме дека тешко таа работа ќе оди, мислам дека треба, и така ќе биде вистина нашата Македонија силна, и албанците да бидат солидарни во услови кога очигледно се соочуваме со крупна неправда. Едно многу елементарно, базично право во 21. век во Европа, ни го оспорува земја членка. Мислам дека поважно е, знаете, ние се разговараме да го одглавиме европскиот пат, да почнат вистина преговорите, да се отвори првиот кластер. Меѓутоа, младите нема да можеме да ги задржиме дома со процес. Младите можеме да ги задржиме дома со европски стандарди дома. И за мене многу поважно е прашањето како се владае дома, какви се системите, безбедносниот, сообраќајот, здравствениот, образовниот, владае ли овде правото или не владае правото. Многу поголем проблем е роднина на луѓе на високи позиции да добиваат државно земјиште за 70 денари. Значи, проблемот на корупцијата, проблемот на клиентелизмот, проблемот на тоа што човек со одвај завршено средно образование, што ќе во компанија што ќе врши надзор на големиот проект изградбата на патишта, ќе има плата 5000 евра. Проблемот на корупцијата и на политичкиот клиентелизам, тука ние да се фокусираме и така ќе држиме темпо одејќи кон Европа. Некако не може европскиот наратив да биде само врзан со билатералните прашања, со надминување, во нашиот случај сега со Бугарија, па со Бугарија, па со Бугарија. За жал, мислам дека овој проблем многу лоша услуга прави и на македонска, и на бугарска страна. Дефокусира од вистинските, реалните проблеми што двете држави на некој начин ги има. Тој и одговара, затоа што во Бугарија проблем е исто корупцијата, и тоа многу голем проблем. И тие дури на овие избори не се занимаваат толку со Македонија, колку што ние очекувавме изминатиот период. Ке одам претходно на уставот, кога говорите веќе за тоа дека треба се фатиме за обрските дома. Мене ми беше несвојствено, например, да видам во сред центар на Скопје, од площад Наум, коинска кола. Тоа беше пред 3-4 дена. И првото прашање, каде бе вака во Европска Унија, во Брисел? Значи, елементарни работи. Видовте додека доаѓаме Наум. Од основни работи, од асфалт, од пат, од дупки, од прљаво. Значи, тоа се задачи кои што мораме ние да ги завршиме. Но не се. Тоа се други теми. Вие велите, пред додам на детали за хрватскиот устав, вие велите, веќе се гледа следната пречка. Ние сега трчаме маратон со пречки, во спортски жаргон, или ќе трчаме 110 метри со пречки?
Пошто првата пречка веќе се гледа. После ова веќе надзираме ние и да влезат бугарите во уставот, ние веќе гледаме што може да начекува. Маратон е, долг е процесот. Неговата суштина е да ја донесеме Европа дома. И затоа нашите пријатели ќе помагаат, земите членки, бриселските институции ќе помагаат, меѓутоа работата е наша. Маката си е наша, болката си е наша, задачата, одговорноста си е наша. На целото граѓанство, не само на власта, не само на политиката, меѓутоа таму, бидејќи имаат најголемо влијание, одговорноста е најголема. Ние живееме во еден геополитички контекст, што се создаде со руската агресија врз Украина. И има еден инстинкт, ајде, што можеме да подзавршиме во овој регион, што е обкружен со земји членки, за да не оставиме прашања што може би Русија може на еден или на друг начин да ги искористи, да додаде масло на огнот, што се вика. И тој инстинкт е во ред, меѓутоа, важно е да се вистински да се решаваат прашањата. Тоа што во моментот на меѓународната заедница и фали, да речеме, еве на европските и евроатланските наши пријатели, во амбицијата да го среди Балканот со наша помош, и фали еден лепак, кој што се вика пристапниот процес, проширувањето, европската иднина. И во и за разговорите Србија-Косово, и за овој проблем, и за други проблеми, многу ќе биде полесно и многу ќе биде повистински, ако регионот има вистинска геополитичка понуда. Сакаме за 5 или за 7 или за 10 години да бидете внатре, ова е рамката, ќе вложиме повеќе пари за да почнеме да го намалуваме економскиот јас, вие ќе мора сериозно да засукате ракава и да се борите со корупција и да градите силни институции, а не институции што ќе бидат заробени од една или од друга или од коалиција на политички партии. За да има ред, за да функционирате како што функционираат повеќето европски држави. Таква понуда се работи во моментов, многу дебати има и мислам дека најверојатно во мандатот на следната Европска комисија таква понуда ќе има, меѓу другото и заради Украина. Бидејќи таму има голем јас меѓу очекувањата и тоа што реално може сега Европската Унија да ја го понуди кон Украина како европска иднина. Во услови на немање на таква геополитичка понуда, големата награда на некој начин, многу е тешко вистински да се решат овие прашања. И визијата за стабилност на Балканот што е? Сите се реформираме, еден ден стануваме земји членки, границите практично стануваат целосно небитни, има слобода на движење, на луѓе, на капитал, на роба и така натаму. Така што и затоа беше разводнет првичниот протокол за имплементација на кој што се отиде, нели, на масата во Охрид, на состанокот меѓу Вучич и Курти. Затоа се направи едно полурешение, нерешение за нашата мака со Бугарија. И сите знаевме и им велевме тогаш ќе заглавиме. И затоа мислам дека за да не личи како држава за овој проблем, мора да најдеме еден став. Мора и владеачката коалиција и владеачката коалиција кажа да, меѓутоа опозицијата не кажа да. Владеачката коалиција не може да испорача уставни амандмани. Нема двотретинско мнозинство. Затоа треба да седнат заедно и да излезат, за да не личи како држава, да излезат со еден став, еве кои се нашите грижи, еве зошто на овие принципи се подпираме. Јас мислам дека треба да бидеме доследни и треба да кажеме, можеме ние да одиме кон амандмани, меѓутоа да ги условиме нивното влегување со сила или со членството, за да знаеме зошто ова го правиме. Затоа што
По аналогија со преспанскиот договор, што добивме ние од преспанскиот договор? НАТО членство. Затоа што беше правно врзано со влегувањето на сила на преспанскиот договор. То во тоа време се обидавме и ЕУ, немаше услови, немаше политичка волја од другата страна за таа работа. Или да ги усвоиме уставните амандмани, меѓутоа да влезат во сила тогаш кога Бугарија ќе ја повлече негацијата на македонскиот јазик во Брисел и ќе направи нешто што нас не следува. Кога Бугарија ја признала македонската држава, признала и суверенитетот. Делот тој суверенитет е само определувањето. Кој сме ние, каков јазик зборуваме? Да го прифати правото на самоопределување на македонскиот народ. Така, и ќе го решиме проблемот, и ќе овозможиме една сосема друга атмосфера, историчарите нека си разговараат историја, а ние да почнеме вистина да работиме, да засукаме ракави со и тие таму, бидејќи и таму има известни проблеми. Абсолютно. Вака, со фокусирањето само на тоа што ќе пишува во амандманите, мислам дека нема да ги адресираме клучните проблеми. Вистинскиот спор ќе остане и ова што викате маратонот со пречки, следната ја гледаме. Напишана е сега. Знаевме и предходно дека ќе биде пречка, кога не беше напишана, би било крајно неодговорно сега да веруваме на изјавите кои што јас верувам дека се добронамерни. Стигна таква изјава од Берлин. Имаше од словенечкиот премиер вчера. Ова треба да биде последниот услов. Или, ама и Германија имаше нешто слично. Ама Германија не може да вети во името на Бугарија. И ние таа лекција ја научивме. Нити Словенија може да ја вети во името на Бугарија. Така што малку треба повеќе трпение и повеќе разбирање. Мислам дека нашиот народ заслужи после сите овие неверојатни тешкоти на европскиот пат разбирање, трпение, дајте да видиме, да се обидиме, да го најдеме вистинскиот пат европски. Оти вака, со вакво слепо туркање во услови кога 80% од етничките македонци се против, не може ништо добро да се случи. Влегуваме во овој процес сите страни, и ние, и Бугарија, и Европската Унија, со таква недоверба, и неверојатно, туку повеќе од оправдана, затоа што нас не излаже Франција во 2019 година, со таа методологија, и тогаш, ако не инсистираше Макрон, мислам дека денес ке беше многу подруга ситуацијата. Тогаш не беше ни расплантен уште огнат помеѓу Русија и Украина, односно немавме руска инвазија на Украина, но евидентно беа некои други прашања. И сега имате вие недоверба кон Европската Унија, евроскептицизмот поприлично и нормално е да ви расте. Имате недоверба внатре во самата држава, значи власт, вие што го говорите да излезат заедно, па на крајот од денот и да има двотретинско мнозинство, треба да биде вклучена опозицијата, затоа што треба да биде ова заеднички став на сите чинители. Овде во дома никој на никого не му верува, не веруваме на Европската Унија, ви велат... Дури и да ви подпише Европската Унија, ние не ви веруваме. Затоа што досега се покажало многу пати дека и на подпишано се менуваат работите. Еве ја Србија, за пример, ке ви кажат. Погледнете што се менуваат, тие преговараат веќе. Па и го менуваат преговарачкиот процес. Како во една ваква констелација, ние би оделе понатаму, ова гарнитура вели, окей, ние ќе го тираме ова со уставните измени, ВМРО ДПМНЕ велат не, па потоа нудат хрватски модел и евидентно е дека има силен притисок, многу е јасно дека има силен притисок. И имате од другата страна Бугарија, и сега ние чекаме, деме како дошле Петков и Бојко Борисов, ќе биле нешто ќе се променило. Мислам дека исто ќе биде, нема ништо да променат од она што е политика. И како ние, како да се веруваме се? Три страни, Македонија, проблем внатре. Бугарија, проблем внатре. Европска Унија која што притиска, никој на никого не верува. Изместени се тотално работите. Самата Европска Унија никогаш не била вака разединета како што е сега, ако сакате Полска, Унгарија и ред други држави. Ке мора да се работи. Мислам дека треба пред се видам да видиме, да се договориме на што ќе ставиме фокус. Кои се приоритетите? Кои се
на нашата Македонија денес маките, големите проблеми. Јас цел живот сум со дипломатија и со надворешни односи. Цел живот работам на големата рамка. Да влеземе во НАТО, да влеземе во Европската унија. Последниве години гледам дека без работа дома ова нема да ни ја среди државата. И мислам дека огромен дел од нашата енергија на политиката, на граѓанството, на институциите, на сите системи и подсистеми мора да биде средување дома. Имаме хаос во образованието, имаме хаос во здравството, имаме хаос со инфраструктурата и со сообраќајот во таа смисла. Имаме една... Демократијата не може да биде анархија. Мора да има ред. Мора закон да важи еднакво за сите. Мора да ставиме вистина точка и да ставиме да ги ограничиме партиите таму каде што им е местото. Ние не знаеме каде завршува државата, каде почнува партијата. Пак се вративме во тоа време. Не може директор на школа, директор на болница да зависи од тоа кој ќе победи во градот. Незамисливо е тоа во европските демократии. Зошто директор на јавна компанија, способен човек, имало резултати, да биде сменет ако се смени власта? Значи, мора да турнеме партиите да бидат, да го намалиме колачот партиски, да го зголемиме колачот на граѓанството. Мислам дека без тоа, поминале амандманиве, не поминале, ние денеска да станеме земја членка на Европската унија. Речи си, ништо нема да се смени во однос на желбата на младите да си одат, ако дома не внесеме ред, ако дома не внесеме нормалност и можност способните, тие што се првенци во своите генерации, кои што работат, кои што учат, да имаат успех, да имаат валоризација на својот труд. Мора да престанеме да ја вреднуваме само партиската лојалност. Оти, кај да загребеме, главната болест, мислам, во нашиот систем сега е тоа. Политичкиот клиентелизам, односно партизацијата и корупцијата. Тоа што судството има доверба од 4%, тоа нас треба да не загрижува на европскиот пат. Ова со амандманите да си најдеме достоинствена точка каде што сите ќе се обединиме, да излеземе во Европа и да кажеме, луѓе, ова не е само наш проблем. И ваш проблем не е нормално во 21. век ваша земја членка да не вика вие сте историска грешка. Тоа е наративот на Путин за украинците. Ние сме Тито, они се Ленин. Да си работиме дома, да застанеме на една достоинствена точка, да им кажеме и на Бог. Јас бев скоро во Софија, разговарав таму со некој од нивните политички чинители, сосем отворено им кажав, ние сме навредени. Може би вас не ви е гајле. Може би не сте вистина заинтересирани за македонско-бугарското пријателство. Меѓутоа, вака не можеме напред. Треба да дојдете, да не прифатите. Имаме и заеднички точки, и споделени точки во историјата, имаме и многу различни. Сме си фатиле наш пат, време е да не прифатите кои сме, како инаку ќе се почитуваме едни со други. Така што, да видиме кои се приоритетите, мислам дека премногу се даваме за ова со амандманиве во услови кога имаме економска криза, се живо станува прескапо, еден општ хаос и баш и бозук, и имаме една влада која што не баре не шета по улиците тука. Како да е надвор од оваа реалност. Не шета, гледа, и да ти по маркети и купуваат. Поприлично е надвор од оваа наша реалност. Значи, каде е наративот? Ке правиме систем. Нас не ни беше, јас која се враќав од Холандија, целта не беше да стане еден, да седне друг. Целта беше, ке си ја поправаме државата, ке си го средуваме системот. Ние системот во основа ни остана ист. Денес, кака е тој наратив? Од почетоците, од 2017 година, од 2018 година. Имаме потполна заробеност на сите институции од страна на партиските машинерии. И тоа нужно носи некадарни луѓе, нужно прави неодговорност. Оти ние, ако сме двајцата со партици,
и еве вие сте лидерот, ќе ме ставите мене директор. Ако јас потфрлам и правам глупости и не ме бива, ќе ме заштитувате, оти сум ваш. И клиентелизмот прави неодговорност. Не може да има одговорност, никаква политичка, па дури ни кривична одговорност. Значи, мораме да се вратиме кон тоа. Ова нема да го направи никој. Брисел многу ќе ни помогне, лупата ќе ни помогне, помошта ќе ни помогне, ќе ни велат како, ова ви беше добро, ова ви беше лошо. Ама работата ние мора да направиме. Да, прашањето е, Димитров, ние можеме ли веќе да веруваме и на Брисел? И апропо ова, домашни проблеми. Вие имате активно население, баш го правев завчера муаветот, 112.000 луѓе кои што бараат работа. 65.000 луѓе се со незавршено основно образование. Значи, тоа е повеќе од 50%. 10.000 луѓе се со незавршено средно образование. Тоа е само еден мал сегмент од оно што се случува. Да не ги редиме бројкиве на за староста, морталитет, наспрати, наталитет, да не говориме за надворешен долг, за евровръзници. И некој ќе ви каже, видите, ние пукаме по сите шаови, ние наместо да се собереме, ние сега ќе се занимаваме вред, но некако го губиме компасот. Знаете, не можете, не знаете од каде да откаде крајот да го фатите. И сериозно имаат проблем луѓево. Кога и да разговарам, не можеме да најдеме работници. И јас прво мислев дека е шега. Сега излегува дека ние на вистина имаме ова проблем, дека луѓево масовно излегуваат од држава. И тоа не е само ексклузива на македонците, бидејќи и албанците не се поштедени во оваа приказна. Таму е уште по-драматично иселувањето, цели фамилии се. И на крајот ние се сведуваме на Ковачевски, на Груби, па се прегрнуваат, па Осмица, па коридори, да. Се е во ред тоа, но ние имаме сериозен проблем. И сега доаѓаме до уставни измени. Затоа имам не колку можеме да веруваме ние на Брисел. Затоа го споменуваат сите. Еве вие Србија. Како ние да веруваме на Брисел? Еве ние бевме, па нас и Ангела Меркел, барем вие се сеќавате на преспанскиот договор, и Тереза Меј, кој се не дојде, тоа се не замислува, папата дојде во Скопје. И Макрон ни прати една видеопорака. Макрон ни прати една видеопорака. Е, вие во 2019 година вас од никаде ви текнува дека вие треба да именувате методологијата и тоа од ние се сеќаваме сите колку беше драматично. До последен момент. И сега, како да ви верувам? Дома пак имате ситуација каде што иако губиме од тие договори, од преспанскиот и од бугарскиот, и тоа што го имаме, нели, кога губите, имате нешто што добивате, и тоа не знаеме да го валоризираме, како да речеме ова со јазикот во Грција, во Лерин. Тоа така помина. Толку промашување, не се тоа пиаровски, а пропагандистички, туку не знаеме ни бенефитите да ги користиме во наша полза. Неколку теми отворивте, и сега малце ми е тешко се да покријам. Еве, може би три. Дали можеме на Европа да и веруваме? Одговорно би било да бидеме скептични, искрено. Не можеме да земаме се здраво за готово. И јас и ниф им велам на средбите, меѓу пријатели треба да сме искрени. И само заради тоа што доаѓа од вас, не мора да значи дека имате право, бидејќи и вие понекогаш грешите. Ние веројатно грешиме повеќе, ама и вие грешите. И мислам дека здраво ќе биде и за самата Европска Унија да биде подсетувана на принципите што сама се ги декларира. Например, со години, рече си сите земји членки и врвот на институциите во Брисел, велеше некогаш јавно, цело време на состаноци, нема што историски прашања да бидат дел од пристапниот процес. Таа работа е наша црвена линија и нема да ја дозволиме. Тоа се случи минатата година. Не само заради нив, туку заради тоа што нашата влада реши да ги напушти нашите преговарачки позиции и да испоприфати се. И они после ми велат, ама Никола, твојата влада прифати, сега не можеме ние ова да го блокираме. Ама се скрши еден принцип тогаш кога беше опортуно, сега ни треба успех, ама вие сте принципијални не само кога ви одговара да бидете принципијални, мора да останете принципијални тогаш кога не ви одговара баш да бидете принципијални. Така што здраво е Европската Унија да биде подсетувана
на своите принципи, на добрососедските односи, меѓу другото, не се ни дел од копенхагските критериуми. Тие се дел од процесот на стабилизација и асоциација. И затоа португалскиот предлог таму го сместуваше. И предходно предлогот на германското председателство. Тоа што нам сега ни треба, они не можат вака на ситно да ја вратат довербата на Балканот. Довербата не е проблем само кај нас. Во сите држави во Западниот Балкан неверојатно паѓа довербата кон ветувањата од Европската Унија, декларациите, ќе бидеме заедно, имате Европска иднина, вие сте дел од нашето семејство. Убаво е да се слуша, ама луѓето веќе не веруваат и мислам дека со право. И затоа е многу важно целиот регион, граѓанските организации, меѓутоа и владите, да работиме, ни треба вистина реален политички, геополитички предлог. Еве што можеме да испорашаме, може би тоа ќе биде членство без право на вето за нас. Ако е така, нека го кажат, нека кажат која е временската рамка, нека ги зголемат фондовите, оти сега 1:10 е разликата меѓу поглава на жител европски фондови што се вложуваат во Западниот Балкан, во споредено со европски фондови во Грција, во Бугарија, во Романија, во Хрватска, по широкиот регион, тие што се веќе внатре. И дајте да видиме, ако вистина разборуваме за реформи, еден јасен патоказ, оти ние имаме сега еден процес, приватно, знаете некој од нив што ми велат? Представниците на институциите. Сега имаме процес на проширување, што како да е направен за да нема проширување. Како да е направен да се одржува статус квото. Не можам да именувам, бидејќи добро. Ми беше потенцирано, ама скоро беше во Брисел. Ага. Дајте ни процес што е наменет да има напредок и на крајот на тој процес да дојдеме до целта. Ние толку време чекаме да почнеме преговори, што забораевме дека нашата цел е да станеме членка, не да почнеме преговори. И затоа е одговорно да мислиме на пречките напред. Затоа е одговорно да пробаме сега кога уставните амандмани се во наши раце и кога очигледно од секаде има потреба од успех, да го искористиме тоа, малку барем да се ги намалиме пречките, да можеме да ги рипнеме ако ќе дојдеме до нив, ако зборуваме за трката или за маратонот. Тоа е во однос на довербата, мислам дека мора отворено. Во однос на ова нашиот хаос, ние треба еден вид нов почеток не треба, еден пресврт не треба. Па да сите велат дека е време за ремонт, бидејќи дајте да види, очигледно вака не оди. Еден лош круг имаме, системот никој не го чепка, системот е лош. Системот не е нефункционален. Се менуваат луѓе што седнуваат на чело, ама системот останува. Дајте да го почнеме да го работиме, да го менуваме системот. И дајте да видиме кои се нашите најголеми маки денеска. Еве, првите три да пробаме да се договориме и на тоа да почнеме да работиме. Оти вака, кој си поминува времето, луѓето креваат раце, има и од земји членки што се под голем ризик од депопулација. Ако ние станеме земја членка, а немаме функционален систем дома, уште повеќе ќе има иселување, ќе биде уште полесно. Ние мора европски систем дома да донесеме, за да нема резон да се бара среќа надвор, кога можеш да се бидеш успешен и среќен и да имаш средена држава и дома. Значи, нашата цел мора да биде средена држава дома. Оваа илузија дека некако процесот, па Србија 10 години е во преговори и Црна Гора. По самите извештаи на Европската комисија, горе-доле тука сме. И сега ги враќаат дури назад. Горе-доле сме тука. Поглавја, да. Значи, ние мора да се фокусираме на промена на системот дома, да почне да ни функционира. Да нема партиски вработувања. Да нема толку битка на живот или смрт, оти клиентелизма, од политичката битка и така ја прави. Ако мене се ми зависи од тоа, ако нив се им зависи од тоа дали се на власт или во опозиција, страшна станува битката. Мора да се намали политичкиот колач. Мора да има повеќе ред. Мора да има правичност, мора да има правда. Дајте да видиме со здравството кои не се проблемите. Дајте да седнеме за образование 10 години, 20 на напред. Сите да се договориме. Не може на ПИЗА тестовите на дното на Европа да сме. Во читање, во разбирање, во математика.
во основните училишта, например, во средните, значи, ако треба од нула, ако треба да си признаеме дека во 30 години сме се обидувале и лошо сме поминувале, дајте тогаш од нула ќе почнуваме. Да, немаме друга држава. Затоа говориме цело време, не може сите да видат скрос одлични и сите да видат со петки. Реална ли е опасност од јакнење на евроскептицизмот? Во Македонија несомнено е дека има силна интелигенција и која што сега е тргната настрана. И тоа билдање на евроскептицизмот по дефолт не е да подразбира вртење на страната на Русија. Туку едноставно, таа приказна со Русија, голем дел од луѓето е завршен, ја има абсолвирано и завршено, но не веруваат на Европа, колку имаме ние сили сами да тргнеме се насрана, да почнеме ние да градиме држава, оно како што треба, ајде да видиме сега. Ајде, ке идеме правосудство, па ке идеме образование, па ке идеме здравство, по темелите. Затоа велам имаме интелигенција, но имаме ли капацитет ние тоа да го спроведеме, бидејќи впечатокот кај голем дел од јавноста е дека политичките елити баш и го кочат овој процес, затоа што тие и не сакаат могу да влезат во Европската унија, бидејќи така нема да може да видат дел од коруптивни моменти. Вистинските реформи дома намалуваат политичкиот колач. Вие нема да можете на членството да му викате сите ќе ве вработам. Нема да можете да се збогатите. Ке има ред. Значи, и во таа смисла, ако влегувате во политиката да ја средите државата, е едно, ако ви е таа мисијата. Ако влегувате во политиката да се средите себе, вашите, со партизите и така натаму, нема да ви одговара да има ред и да е намален политичкиот колач. Наш денеска политичкиот колач не е цела територија на државата. Од учителка до вработување во било која јавна институција мора да се стесни. За скептицизмот многу расте. Сите анкети тоа го покажуваат. Ако пред две години на прашањето ќе влеземе ли во ЕУ во следните пет години, 40% од македонските граѓани рекле да, денеска викаат 12%. 65% мислат дека ЕУ се однесува нефер кон нас. И не оценува. Но тоа не значи дека тие луѓе се на страна на Русија, тоа сакам да кажам, да. Воопшто не значи. И во таа смисла мислам дека зошто вела мора енергијата повеќе дома. Наши луѓе кога се надвор во воспоставен систем што функционира, успеваат. Значи не е нешто во нашиот менталитет. Или, еве, не само за нас, туку целиот Балкан, да го земеме. Системот дома не е поставен така како што е поставен системот во Германија, например. И ние мора да се фокусираме да го решиме тој проблем. Да воспоставиме систем дома. Затоа не мислам дека сме ние нешто инхерентно дали понеспособни или не знаеме како од било кој друг народ на светот. Ние имаме реално проблем со политиката, очигледно. Премногу има клиентелизам. И политиката, очигледно, не сака да воведе ред. Зошто се чува законот за висока раководна служба со години по фиоки? И секоја наредна верзија е се потесна. А зборуваме само за високи раководни позиции. А што правиме со системот на почетни позиции, како е воспоставен при обичните вработувања. Значи, да се фокусираме на градење на систем дома. Јас мислам дека можеме. Јас мислам дека тоа ќе биде, ќе има држави како Холандија, како Германија, како Австрија, има многу држави што вака ќе го дочекаат. Ако речеме ние решивме, сериозно ќе се бавиме со европските реформи дома. Заради нас. Ни треба помош од вас. Кон Бугарија сакаме добри односи, а меѓутоа мора да си го чуваме достоинството на нашиот народ. Еве каде застануваме. Амандманите, ако се, еве ќе ги усвоиме, ќе влезат во сила тогаш кога Бугарија ќе почне да се однесува со нас како кон вистински сосед, со почит. И ќе го прифати нашето право на само определување. Во меѓувреме, ќе се работиме дома, не треба ваша помош. Па тоа би било вака ќе не дочека. Но
И сега ќе отидете кај албанскиот политички кампус, кој ќе видите што и како се случува и може ли тука да се воспостави ред, каде што имате вие министри кои што велат јасно одговорам пред вас, одговорам пред Ахмет и веќе имаме друга ситуација. Тоа значи да. Не поштуваат институции. Во тој момент сте ја окинале државата. Кога ќе кажете ја одговарам, мојот отчет е кон партискиот лидер, а не кон граѓаните што ме бирале, не кон системот во системот кој е над, ако е некоја државна агенција, ако е министерство, ако се работи за ме. Mm-hmm. Во тој момент вие велите не постои државата. Постои само партијата. Истиот овој проблем го имаат и нашите сограѓани албанци. Оти за некој од нив не е доволно да си албанец, мора да си поддржуваш на оваа или на онаа партија за да успееш. Mm-hmm. Така што мислам дека оваа битка е апсолутно заедничка, заедничка. Како човек кој што бил на високи позиции, јас, например, посетава на Ковачевски во Словенија и ја доживеав многу тажно. Не знам вие како гледате. Тажно од кој аспект, да не ме разбере јавноста погрешно. Вас во Лјубљана ве пречекува македонка кој што е министер за дигитализација. И вие одите насмејан, горд, а при тоа, како бренетно на секој граѓанин, треба однатре така да ве нешто да ви иритира, да ве нервира, ако искрено верувате во и дека сакате држава, затоа што таа министерка, таа дама, е излезена од овде не така одавно, 2003-2004 година, затоа што на некој тогаш му текнало дека во Словенија, кога таа магистрирала, бидејќи беше во патот до успехот, па да не и се нострифицира дипломата, па таа завршува тамо, па уште и велат дека не била македонка, иако незините уште живеат во Виница. И вие денес имате, јас тоа го доживав прилично поразително, говорам како граѓанин на оваа држава. И прочитав баш на незиниот Facebook, бидејќи сме пријатели, по скоро 22 години живот и работа во Словенија, не познавам во целост каква е состојбата во Македонија, но секогаш сум подготвена да ја помогнам со знаење, искуство и измена на добри пракси. Мене ми е ова страшно поразително, по уште одите и знаете дека е од Виница, дека тоа не е така одамна, дека таа од 2003-та практично останата таму, стигнала до позиција до каква што е стигната. И вие одите, ве пречекува македонец. За мене тоа е пораз. Трогателно. Мислам, разбирам што велите. Се вклопува во предходниот разговор. Значи, се работи за жена што успеала во системот на Словенија. Така? Mm-hmm. 22 години, очигледно врвен експерт, и на некој начин влегува во политика и сега е министер. За една област која што нас исклучително многу ни треба. Веќе mm-hmm. која зборуваме за систем, да. За корупт, дигитализацијата е исклучително добра алатка и за борба против корупција, и за ефикасна администрација, и за систем што е еднав кон сите. Mm-hmm. Кај нас, дали ќе успеела, не знаеме. Нема шанси. Оваква констелација нема шанси. Што значи тоа? Тоа значи дека ние мора да се фокусираме и да видиме како во системот што ќе го воспоставиме, луѓето ќе си го исполнуваат што повеќе од својот идеален потенцијал. Има еден индекс индекс на човечки потенцијал. И не ме држите за збор, мислам дека кај нас е некаде околу 50% во нашиот систем. Најмногу од нашите граѓани, отприлика околу 50% од својот потенцијал ќе можат да си реализираат. Ајде да работиме, тој да го дигнеме. Да работиме, луѓе како министерката во Словенија, да можат да си успеат дома. И јас мислам дека една од нашите најголеми пречки на тој пат е политичкиот клиентелизам. Кога партијата премногу има, е влезена во сите пори, во сите, јас мислам така. Живејќи надвор, 5 години во Америка, 7-8 години во Холандија, магистрирав во Англија, сум живеел и во Брисел, гледам, тоа незамисливо е во Холандија, управата на едно училиште да зависи од политиката. Незамисливо е. Зависи од тоа дали си ја врши добра работа, дали се родителите на учениците задоволни,
Дали излегуваат деца со успех и со знаење, тоа се елементите. Ние некако премногу, и затоа мислам дека е време, сериозно, како граѓанство, како народ, сите заедно, да седнеме и да се да видиме. 2023 е, станавме независни 91-а, каде отидовме во крупните области, што мислиме од нас дека ќе биде во следните 10 години, ајде да видиме кои се главните проблеми, некако како да ни треба едно седнување. Кои се маките, кои се решенијата, ке работиме кон решенијата, мора партиите да станат по-нормални. Не може да се толку дуќани. Ја едно време, ја сум малку идеалист, и тоа сакам да бидам и реалист и знам дека ова не може да се случи преку ноќ. Ова ќе биде тежок процес. Ама после секој изборен циклус, да беше по-добро. После секој изборен циклус, малку попристојно. Малку поголем колаж за граѓанството. Добро. Кај нас не оди така. Ние знаевме дека процесот на дегројовизација ќе трае подолго. Меѓутоа, ние отидовме во тоа сосема спротивна насока. Некои работи почна. И затоа и сега муабетот сте станале вакви, сте станале такви. Но оние кои што, нели, ако ние сме се бориле против тој режим на Груевски, па сега тоа не значи дека ние сега треба да замижуваме пред работи кои што вие ги правите. Нормално дека ќе видиме уште погласни затоа што сме алергични веќе на крајот од денот. Но, бидејќи времето истекува, а реков дека малку и за уставот да проговориме. Што е хрватскиот модел? Кој што? Прво го споменува заменик министерот за правда на интервју во Телма кај колегата Христов. И кој што вели дека еве во смисла не е релативизирање туку како обид да се представи дека еве видете го во Хрватска исто се влезени Срби и тоа не е ништо спорно. Потоа бидејќи по неофицијални информации и по она што се гледа дека освен што е притисокот врз владеачката партија, силен е притисокот и врз опозицијата, затоа што ова, особено на Германија, им е важен процес за Македонија да влезе во тој европски колосек и сега нормално уставните измени. Вели, сега вие, мислам дека го имате веќе и хрватскиот устав, како би изгледал македонскиот устав, односно преамбулата, ако ви се зела предвид хрватската преамбула, Република Македонија се воспоставува како национална држава на македонски народ и држава на припадниците на националните малцинства, албанци, турци, роми, власи, бошњаци и други. Предлогот е на ВМРО ДПМН, ајде одиме по хрватски модел. Пореагирате албанските партии, не, ајде избришеме се. Ше знаете, влегуваме во замки, па се некој ќе ви рече како да избришете се. Немека Македонија е држава на сите и да нема, и сега па овие ќе ви кажат, чекај па, ако нема се, значи нема ни македонци. И пак влегуваме во онаа замка дека нас некој сака да не избрише. Ова, на некој начин, поентата, сега ја можам да предпоставувам, и нели нејзина работа е на замениќката што ова го споменала. Ама предпоставувам, со оглед на политиката на владата и на СДСМ, она го споменува со цел да аргументира, еве не е страшно, таму се спомнати многу. Тоа е аргументот, да. Опозицијата вели, веројатно со мотив, исто така, со резерва, не збор се разбира во нивно име. Дека се активни во процесот. Едно, активни сме, и друго, ама овде се спомнати како малцинства. А нас не е важно бугарите, кои што беа на пописот 3504 македонски граѓани, да бидат спомнати како малцинство, пошто Радев, кога вика сакаме таму да бидат во нивниот устав, он еднаш два пати јавно кажа, ама бугарите не се малцинство. Така што, предпоставувам, идејата била, ама ако е вака, тогаш на некој начин тој проблем се адресира. И сега ние влеговме, па после албанските партии рекоа, ама чекайте сега, ние, ова е за нас одење назад. Ние имаме сега една преамбула, вие... И влеговме, случајно или не, во последниве денови влеговме во една дебата, што мислам дека може да не оддалечи од суштината на проблемот. И таа преамбулата е навистина исклучително тешка да ја прочиташ веќе километарска. Така е. Кога гледав и професорот Шкарич, значи вие невозможно е да ја дочитате преамбулата. Така е. И зато мислам дека е многу важно да се вратиме малце на суштината. Зошто го правиме ова? Сакаме да се го исчистиме европскиот пат. Дај да видиме, да го видиме целиот, да го видиме таму на крајот членството и да видиме следната пречка историјата.
да го адресираме тој проблем. Проблемот на негацијата на македонскиот народ е огромен проблем. Тоа е, мислам дека, историска грешка прави официјалната, официјална Софија последниве години. Дајте да пробаме, ако вистина имаат интерес амандмани, да се споменат етничките бугари, кои што се македонски граѓани, тогаш да им кажеме, и мислам дека е тоа едно толку елементарно очекување од комшијата, да речете, ти ке мораш да ме прифатиш тоа што сум. Моето право на самоопределување, што е моја работа. Не е јасно како се доведевме во ваква ситуација да се објаснам на... И сега, ја да ви се објаснам на вас овет... дека јас сум Мишко, господин Димитров, или вие мене да ми кажувате, јас сум Мишко, никој така ти... е. Значи, ја на мојата држава не дозволувам, јас сум македонец, јас сум и европеец, јас сум и татко, јас сум и сопруг, маш, партнер, јас сум и другар. Мои се тие работи. Како да кажам, јас сум и граѓанин на светот. И таму некои маки ме болат, ме загрежуваат. Околу климатските промени, околу целиот овој хаос со демократијата во светот. И сега, нема дозволам ја на мојата држава, да ми, па на друга држава ќе дозволам. Тотално е, не е 19 век приказната. И толку партал прави од пријателството со Бугарија. И тоа треба да се каже отворено, да се каже искрено, да им се... Ако треба, ќе се чека, а за да не се губи време, работи дома на реформи. И при тоа постојано ќе треба да објаснувате за околу престанскиот договор, затоа што толку е јавноста. Нешто е поделено, туку имате толку ботови, 3-4, кои што, аха, па ти го подпишуваш престанскиот мене... договор. Аха, чекай бе, па ти... Бе, сега, за мене е невозможно и од двете страни има една неконзистентност. Тука за мене. Преспанскиот договор го затвора македонското прашање и ние од тој проблем излегуваме како македонци кои зборат македонски јазик. Трга едно привремено решение, ние бевме современа референца или име, поранешна Југословенска република, современа државност, некој велат, врз основа на тоа. 30 години немам... Влеговме во НАТО и односите со Грција се релаксираат. Има уште проблеми, ќе треба уште многу да се работи, ние ќе треба да туркаме, другата страна ќе треба да турка, ама се релаксираат и тој договор многу тешко помина и во Грција и кај нас. Битка беше. Како можеш тоа да го споредиш со Бугарија, каде што славеа кога го затворија прашањето, вака како што го затворија, со огромно мнозинство во парламентот, со ништо за нас внатре, од со држава што не го решаваме македонското прашање, ние таму за нив спорно е, историска грешка сме за некој од нив. И со држава што се дрзна во Брисел да напише дека македонскиот јазик не е јазик. Како можете вие да ги споредувате тие две? И јас се извинувам и на ВМРО, и на СДСМ, и на било кој од целата таа номенклатура, ама јас мислам дека имам право како македонски граѓанин за средина. Јас, мене ми е многу важен македонскиот идентитет и мислам дека само со визија и разум можеш да го туркаш напред, да го промовираш и конечно да дојдеме до полето да работиме на вистинските проблеми за кои што зборувавме за системот. А не едни ве отидоа во антиквизација, други ве викаат, го изедначуваат ова сега, кое што реално е дебакал, со еден добар компромис, како што беше преспанскиот договор. За мене, не можеш да ги ставиш на една маса. Затоа што ова го затвара македонското прашање, ова не го затвара во односите со Бугарија. Уште е проблем, уште е спорно. Тоа ми останува од секој што... И затоа ова изедначување, ова, ти мораш да одиш напред, нас не е важно да сме во НАТО. Нас не е важно и европскиот пат не е важен. Меѓутоа, ова сега што ни се нуди е толку спорно и, и самиот пат не знам баш дали води кон членство. Сите се заплеткуваат во целиот процес. И затоа ова, јас го зборувам искрено вам, на македонските граѓани, го зборувам и на пријателите во Европа. И на сите панели. И нема човек што се бави со европското проширување, дали е од Грац, дали е од Берлин, дали е од Виена, дали е од Брисел, кој што ова не го разбира. Лани за предлогот едногласна беше оценката дека е грешка.
од европската стручна јавност, да, па и од македонската стручна јавност. Да, па дури и САД цело време молче и на крајот, па што правите? Дури тие не искараат дека ало што правите? И сега, само заради тоа што доаѓа од САД, или само заради тоа што доаѓа од Брисел или од Берлин, ние сме отворени да бидеме убедени со аргументи. Ама нема аргументи. И ние сме тие што не боли. Каде Бојко? Ние имаме еден механизам за една вечна политичка криза. Можеме ли отворено да зборуваме сега? Дали е Бугарија проблемот? Или е некој друг проблемот? Зашто Бугарија не стопираше нас на влезот во НАТО? Јас се сеќавам на неколку средби кои што ми беа симптоматични: Вучич, Ципрас и Борисов. Тројка, например. И знаете, прво што ви паѓа на памет, што се овие ќе делат Македонија. Па не, логично е така се, а тоа е воек на преговори. Меѓутоа, јас разбирам дека тоа е широк проблем кој што изискува да бидат вклучени буквално сите држави. Зашто Борисов не се спротистави на влезот на Македонија во НАТО? Каде го прават, бидејќи тие и Заев манифестира такво пријателство што ние никој не ни очекуваме дека Бугарија така што ќе направи проблем, особено од вакви размери. Иако не предупредува предходно и грците, не знаете што ве чека со Бугарија. Прво, односите беа во една друга фаза. Односите беа, еве ги шините, договорот за пријателство, ќе работиме на денес и утре, ова вчера ќе го ставиме некако разговараат историчарите. И во НАТО е Америка. Како една од еднаквите, но права, како ми рече еднаш еден во ХАК, ние вика ке ве поддржуваме на времето. Не бевме внатре уште пред Букурешт, ветото. Ние ве поддржуваме, ама внимавајте да ве поддржува една земја членка што е еднаква, ама е многу важна, главниот град им почува на В, а завршува на Н. Нели? Вашите. Внатре е Америка. И потешко е. Геополитички, поголема е политичката цена што ќе блокира таква работа. Од една страна, и од друга страна, беа во една многу различна позитивна фаза односите. Бугарија и за ЕУ се бореше кога беше председавач во јуни 2018 година. Кога имавме мака друга тогаш, пред се со Франција. Таа постои на хартија, ама во политичка смисла и политичка волја зборувам. Ке бидеме ние обединет континент, вистина или не? Ке работиме на тоа колку и да е тешко во следниве 5-10 години да ја завршиме таа работа или не? Се движиме кон тоа. Меѓутоа, уште не е сосема јасно. Тоа е првиот проблем за некои земји члени. Вториот проблем е што факт е, Европската Унија, јас сум бил сведок на многу голем притисок врз Бугарија. На највисоко ниво. Тоа се случуваше. Јас лично сум бил во собата каде тоа, во канцеларијата или во, како да кажам, салата каде што тоа се случуваше, во мал состав. Тотално затворени врати. Вториот проблем е што Унијата е таква каква што е и за да одлучи треба 27 земји што ќе речат да. И Бугарија делумно внатрешно, делумно зема, постоја луѓе што влегува во таа замка на тој наратив уште од времето на Тодор Живков, излезе тој на површина, порасна и стана чудовиште од проблем. Тоа е... И они ги растурија шините што ги почнавме заедно да ги работиме. Ги расклоцаа ги, нема сега од договорот, ги нема рамките. Они, меѓу другото, и спротивно на договорот постапуваат. И со ветово, и со целава реторика. Таму пишува, ке правиме пријателство, ке се почитуваме. Како ке ме почитувате, која ми викате јазикот, не ти е јазик. Значи, така што, двете се. И фали големата визија, и решителност, и политичко лидерство, оваа работа ќе ја завршиме со комплетирање на европскиот континент. И ова, и самата Бугарија е проблем. И јас мислам дека таа
многу работи против македонско-бугарското пријателство со ова. Ова е толку контрапродуктивно. Може би не е име Гајле. Може би сме ние само предмет во внатрешната политика на Бугарија. Ама, еве еден апел до бугарската политика, сега завршија изборите. Ако ви е важно македонско-бугарското пријателство, ако воопшто се грижите, ако вистина е толку важна историјата на која што толку често се зборува и на која се повикувате, не можете со навреда. Значи, немојте да не вредјате, мора да не прифатите како македонци. Некако, господин Димитров, си изборихме затоа што 30 години се обидуваме на детево или на бебево да му извадиме извод и на крај стигнуваме до изводот, па, а тоа веќе е станато 30 годишно момче. Значи, од 30 години по раѓањето ние му вадиме големите извод. Големите работи не се лесни. Да, и сега откако му извадивме извод, со сите отстапки што ги направивме, сега да видиме чиво е бебето. Дали е македонец или е бугар или е не знам што. Се обидувам да... Македонец е неспорно. Неспорно е дека е македонец. Мислам дека треба да се седнеме, да си фатиме работа дома. За крај. Колку можеме се да доведеме во констелација? Имавте во Охрид Вучич Курти, споменавме една средба. Гледаме што се случило во Сарнагори, изборите покажа една нова ситуација после колку години, после 30 години практично владење на Џукановиќ. Еве доаѓа нов председател, но да видиме дали Џукановиќ ќе се повлече од сената бидејќи имаат и парламентарни избори. Имате ситуација која што е во Македонија актуелна, па имаме неколку и да не сакаме, не мораме да следиме и изборите во Бугарија, ги гледавме, но сега да ги видиме изборите во Турција. Значи имаме едно нерегионално, ние имаме веројатно некакво глобално поместување. Тука две работи се важни. Да продолжиме да ја убедуваме Европската Унија да излезе со конкретна понуда. Нема да можат овие прашања да се решат, ако нема реална опиплив во умот на лидерите на Балканот. Многу малку се калкулира со Европската иднина, бидејќи не е кредибилна. Многу предалечна е. Станува фиктивна веќе, виртуелна. Ако се случи за 15, за 20 години, а дури и за тогаш не сме сигурни. Премногу време помина од ветувањето во Солун, 2003-та, и од почетокот на процесот 2000-та. 23 години. Проширувањето е процес што други држави го завршуваа за 3, за 4, за 5 години. 23 години во Македонија, значи, има родено и веќе има заминато дете. Мора да им кажеме. И јас тоа го велам на сите панели каде одам, на сите средбина, мора да излезете со понуда, бидејќи без тој контекст нема да ги решите проблемите на Балканот. Нема да можеме да ги решиме. Без опиплива понуда за толку години, вашата обврска е ова, пред се силни институции и борба против корупција, ние ќе бидеме тука со вас за таа работа и еве што ве чека на крајот. Полноправно членство или членство без право на вето, или ама мора да има нешто упипливо. Без тоа, овие обиди многу тешко ќе одат напред. И второ, за нас дома, идеален процес да имаме. Франција, Германија, сите да се први, најзаинтересирани процесот да успее. За 3 години да сакаат да не примат. Ако не работиме дома, ништо нема да биде. Ова во Бугарија очекувате некакви позитивни промени, тама како што покажува анкетиве, Бојко Борисов и продолжуваме со промените на предходниот премиер Петков. Бугарија е во една тешка ситуација политичка, очигледно. Толку многу избори, пак е сосема неизвестно. Пет последователни. Ке направат ли политичка влада? Но имаме пораст на проруските партии. Има очигледно во бугарското општество тој судир меѓу прозападните и проруските, порасна партија што е од 10-тина кон 14-тина проценти, ова преродба. Тоа е поприлично бајаги. На македонски, избори, да. Која што вели дека нашава Македонија е втора бугарска држава и имаат во програмата дека ќе е обедена со главната бугарска држава. Значи, една ситуација во однос на нашето прашање може би дори и уште покомплицирана. Вчера го читав и овој од партијата на продолжуваме со промените на Петков, не знам точно кој беше, каже дека со ГЕРБ нема да правиме коалиција.
што е исклучително исто така сложна работа, така што ќе биде веројатно да, интересно. Мислам дека да и за нас, и за нив, излезноста пак беше мала. Во последно ова, знам дека многу долго зборуваме, веројатно им досадите. Да, готово, завршуваме. Завршуваме. Кога има мала излезност, вие не ги казнувате партиските дуќани, туку им помагате. Тоа, меѓу другото, се покажува и во Бугарија. Ќе победи тој што има најголем дуќан. Тој што има најмногу зимање давање. Дајте ми го вие вашиот глас, ја ќе ви давам вработување, ќе ви давам ова. Тоа по дефиниција е така, меѓутоа значи, да ве подсетам дека... Што помала излезност, тоа полесно абсолютно, за дуќаните. Да, но не значи дека и поголема излезност ќе значи би требало да значи, меѓутоа јас се сеќавам 2011 кога беше затварањето на А1 и ние многу мино дефиноваате зашто поголема излезност, а беше преку 74% ако не се лажем излезноста, па на крајот Црвенковски во 19:30 излези и ги призна изборите. Така што веќе не знам дали можат и тие параметри да се земаат за мерило, но факт е дека помалата излезност помага на партиите, да. Партиските бази на клиентелата. Мислам дека бевме во прилично обсежни, благодарам што бевте во студио 10 и така и откривме некои работи па да видиме што и како ќе се случува. Благодарам што благодарам на можноста и убав ден на гледачите. Никола Димитров, поранешен министр за надворешни работи и поранешен вице премиер за евроинтеграција во студио 10.